Ево, те гледам нешто, спонзорите убаво те облекле. Да. Имам си спонзори јас. Многу богата фирма имаш. Да, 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 многу богата и гледаш раскошна е многу. Браво, одлично. А имаш ли спонзори ти? Имам, еве го еден од напред, имам спонзор. Од напред? Чекај и овие да го видат. Од пред ти е. Чекај, не, не, чекај, сврти се камерата, ќе даде крупно, тоа не се. Не, нека даде камерата крупно. Што пишува? Клатас. Клатас ми е спонзор. Клатас, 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 тоа познато ми е Клатас од некаде. Брат, како бе не го знаеш Клатас, да? Ама не, не, познато ми е, озвучи ми нешто тоа Клатас. Клатас го имаш три пати у ден, у 4, у 7 и у 12 вечер. Дај го, дај го, ајде, ајде, дај го. За Клатас! Не ми текнува кој беше тај, бе? Како бе си те разбра ти, нер? Чекај, ќе ти објаснам. Клатас бе овој што има една кошула и три кравати. Добро, и шо сега? Значи има три кравати. И шо? Едната му е со крокодили, една со змии и една помаранџеста кравата. А он изгледа, обожавам наранџесто. Наранџесто и дома тапетите му се наранџести. Да му одговара со краватата. Да, да, да. Текна ми за кој станува збор. Е, баш ми е драго. Одлично, колега. Гледам. И јас имам еден спонзор од напред. Чекај да го видиме сите спонзоров. Ајде, овој, види ми го спонзор, молим те. Чекај да го прочитам од блиску. Ајде. Чекај, многу ли да му се доближам? Ој, види ми го поблиску, оди, оди. Чекај малкучку, чекај, чекај. Ајде, де. Го гледам, бе, чекај, вака. Јаво ја. Милојко. Милојко. На многу убаво место си го стаил. Мислам си го закачил така убаво. Гледам. Шо му фале? Кога сака стане, кога заспие. И цело време стане, заспие, стане, заспие, стане, спие, стане, спие, едно време укоче се, так! И, на пример, ако го удриш, он наветне се, ама па се врне у првобитната положба. А и знаеш шо? Многу е своеглав. Ај шо е своеглав, едно време стане и тврдоглав. Таква му е позицијата. Да, да, да. Такво му е местото. Местото му е. Не, види, кога ќе влезе таа фазата. Е, ој па разбери се со него. Е, кога ќе влезе у фаза тврдоглав, нема шанси да се разбереш. Има, нели ти текнува кој е тај? Не. Како ти го објаснам, бе? Дај ми нешто вака да го видам сликовито ми го објасни. Да, сега. Знам дека е крупна фирма. Крупна е. Крупна фирма е. Друго? Цело време раците ладно му и вака прави, цело време што раците. Аха, добро. И му смета косата и вака прави. Ау. Чекај, само ти кажам. Значи, кога плескаат, сватиле кој е, сваќаш? Тоа е муабетот. Добро е, само он да не свате кој е. Абе, знам, он некад... Нели ти текнува, бе, брат? Вака некад прави со косата. Не, он го фане го прамено и од тука го стае. Да. Мислиш коса у пичку матер коса има, да, бе. Коси да ти носи, бели коси. А до тука нема коса, ама од тука натака. Разбираш? Добро е тоа, добро е. Не знам како друго јаче да ти го објаснам. Не ми текна уште. Едно време собираше слики од животинско царство. Аха. Уствари од познатите фаци у Македонија. Па исто ко животинско царство, тоа е тоа. И шо правеше? Собираше ги и само он не ги лепеше, него ги редеше на штипки дома. А. Редеше ги и за сите се знаеше. А чекај, а шо ќе се деси од кога ќе го собере целиот албум? Шо е наградата? Веројатно ќе му дадат компјутер. Па добро, види, компјутер, канцелариска работа. Први ќе го затворат у канцелариска работа. Па после таму ќе го отворат. Е, после ќе го отворат. Таков е денот сега. За отварање ќе се збори, што да се. Бај бе, вечер, касно шоу нешто. Нешто вечер, ај вечер, па добро, разбирам, ама касно. Ем шоу. Па озгоре шоу, разбираш ли? Ау, чекај, знам, чекај, ми текна, кај него само мажи се збират. Исклучиво мажи. Имало наводно, сега гледај, има, чекај, наводно се има шпекулација дека имало и жена у емисијата. Ама тоа е... Вака сега ти кажам. Тоа е шпекулации. Значи, чаршиски муабети. Визуелно не можеш да видиш. Али, прати ме научници да откријат дали со ДНК, дали уствари стварно е тоа жена или не. Добро, кога ќе бидат готови резултатите, ќе ги објавиме на следниот 2.2. Така е. Тај ми е спонзорот. Аха, фино, а, добре, а, вако, добре. Значи, они се од напред. Зашто се они од напред? Е, па ние така сме наместени, таква е позицијата. А, значи, они се у оваа позиција. Позиција. Аха, добро. Они си се у позиција, да. Чекај малце. А други Чекај да му кажам нешто. Ќе речат, брат, сум ти дал 50 евра за да даеш аплауз, да ти. Немој вакви работи да ги тераш со сила луѓето да плескат. А чекај, не ми пројде финтата, не беше смешно. Други спонзори имаш ли? Имам еден заден спонзор. Од позади ми е тој спонзор. Ај, молим те, обрни се. Молим? Обратна позиција. Не те разбирам. Опозиција, бе, брат. Опозиција, бе, така кажи да те. Чекај да прочитам. Аналитико. Да. Аналитико. И ти ли бе анал, бе? Не бе, ја анал. И ти ли бе, брат, бе? Да му бам мајката. Не бе, не, таков ми е спонзорот Анал. А Итико му е моминско презиме. Си го носи со себе, само се мења предниот дел од оваквото. Од Итико си го носи, Анал си го зема. Сега си го зема он Анал, уствари. А, тоа му е од претходно. Итико му е од претходно си го имаше, да. И ја имам еден спонзор од позади. Де да го видам, молим те? Ја го, ја! Како? Чекај. Не прочитај го, молим те. Они го прочитаа. Како? Кажете го спонзорот, бе, да го ебам. Кажете го спонзорот, бе. У? Така. Чекај да видам у центар. Многу конкретен спонзор имаш, брат. Знаеш кај да го тражиш. Не, он знае кај да те насочи. Директен ти е многу овој центарот. Знаеш со кој ми е? У центар. Еј, чекај, сега како ти го објаснам, вај ми го зема од уста, бе. Само што сакав да те прашам тоа. Ќе ти го давам после позади сцена. Како да ти го објаснам? Објасни. А, чекај сега, сликовито, молим те. Да, сликовито, вај у центар. Не, сега, вака, сега ќе ти кажам. Да. Пази ме, држи, перцепција. Чекај, јас сум гостинот. Перцепција. Јас да бидам гостин. Добро, чекај, кој е гостинот? Да. Мамети. Да. Добро. Слушај, гледај сега, слушај. Добро. Што на моменти, дали га бевте оние Ти го слушам. Ангажиравте за тие други, оно што, а зошто вие го правевте тоа и ако не го правевте, зошто го правевте, ако немате причини, зошто? И оно што мене ме интересира е оно дека вие Ама чекај малку, ми го ставаш во уста, јас не сум го кажувал тоа. Значи, вие сакате да кажете дека тоа е, оно што ти го кажав, вие веќе ставивте. Ми го ставаш во уста, јас тоа не сум го кажувал, не сум го кажувал. Ако сакате вие да говорите, ако не може, ја ќе го, ако не, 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 добро. Фала многу на емисијата, беше пријатно, се најубаво. Текна ли ти за кој? Текна ми. Текна ми. Ај. Ој, слушај, знаеш ли кој е он? Кој? Знаеш ли, он е уствари тај што има, он има добиено Гинисов рекорд за најмногу поставени прашања во една секунда. Ама без добиен одговор. Сам праша, сам си одговори, едини рекорд е тој. И се знае. Се знае. Одлично, браво, добро е, одлично. И тоа што не, да. Пак сега. Молим. Да расчистиме. Да. Овие се позиција, а ако се свртнеш, овие се опозиција. Опозиција. Леле, боли, боли малце на почеток кога идеш накај опозиција. Е, па кога ќе преминеш од позиција во опозиција, боле, брат. Боле малку, ама свикнеш се. После свикнеш се, после со тек на време, со тек на време. Значи, од таму е уствари тоа опозиција. Значи, ото дошло кога ја смениш позицијата, малку те боли. Малку те боле. Аха. Оно после те боле цело време, ама ти навикнеш, разбираш. Да, да. Добре, добре тоа, добре. Стендап Македонија ви најавува. Невработен комичар од Скопје. И, ама пошто таму кога сум ја нешто, ја кога сум смешен, на нив нешто не им е смешно, пошто ја кога сум смешен, тоа не е смешно. И невработен комичар од Штип. Чекај, малку, стрпи се, јака твоја! Се сретнаа на единственото место каде што може да се добие работа. Во кабинетот на министерот. И он става, луѓе става, тука он работи. Ајде, го питаш шо работи, вика, шо работиш? Работам. Нешто да се работи. Утре заврши сметка. Ентер, так. На кожните фотељи. Настана најголемиот стендап тандем на сите времиња во Македонија. Смешниот Бојан и Чудото Ефтим во најурнебесната комедија во 2013-та. Чекајќи го министерот. Не пропуштајте, 9 март, Универзална сала, 20 часот. Чекај малце, мај министерот црвен ли е? Чекајќи го министерот.